38-годишниот Горан Зашов од Кочани имаше најмногу среќа меѓу 44-те момчиња да го извади Светиот крст од водите на Кочанска река на одбележувањето на празникот Богојавление Водици. На чинот на осветувањето, со кој чиноначалствуваше митрополитот Брегалнички Иларион во сослужение на свештеници од Кочанското архиерейско намесништво, присуствуваа голем број граѓани и верници од општина Кочани. Јас сум Горан Зашов од 14-та бригада, одлучивме оваа година со екипата од седум души да се фрламе по крстот. Бидејќи оваа година Господ решил во мене да е, веќе 10 години се фрлам по крстот и ми е втор пат да го фаќам крстот. 2022 го фатив крстот, сега по втор пат е пак во мене. Господ одлучил во мене да биде. Во оваа прилика сакам да кажам, сакам да честитам на сите граѓани, на сите христијани, да им честитам празникот Богојавление. Нека бидат сите живи и здрави, Бог нека ги благослови. Амин. Амин. Да сме живи и здрави сите. Честитки и пораки за здравје и среќа упати митрополитот Брегалнички, како и градоначалникот Љупчо Папазов, при што на најсреќниот фаќач на крстот од име на локалната самоуправа му врачи пригоден подарок.